Почитувани, подем ја поздравува победата на волјата на мнозинството и одлуката за одржување на предвремени парламентарни избори на 24 април, а со тоа и реализацијата на договорот од Пржино, бидејќи зборот е збор, додека пак уште повеќе законот е закон. Доволно граѓаните на Република Македонија беа заложници на една деструктивно манипулативна политика на опозицијата која води кон целосно парализирање на системот на функционирање на целокупните државни процеси. Подем е цврсто убеден дека граѓаните ќе ја донесат пресудата за СДСМ, а тоа е дека со уцени, незаконски методи и со платениците од така наречениот невладин сектор не се доаѓа на власт. Народот секогаш знае да препознае искреност, реални проекти, да направи споредба помеѓу инвестиции и отворање на нови работни места, наспроти човек на кој што не може да му се верува, човек без став, човек кој секој ден го менува своето мислење и се повеќе тоне во својата несигурност. Подем ја повикува Државната изборна комисија да отпочне со сите процеси во насока за одржување на фер и демократски избори, да се прекине досегашниот пример за промена на ставови и делење на материјали кои се изготвени од друг центар, а не од Државната изборна комисија. Подем изразува посебно задоволство при поради поддршката од страна на меѓународниот фактор за одржување на фер и демократски избори на 24 април и сме уверени дека на тој датум ќе се стави конечно крај на оваа криза со што Република Македонија ќе продолжи со уште поголеми чекори кон евроатланските интеграции, со поголеми капитални инвестиции, нови странски инвестиции и едноставно за подобрување на животниот стандард на граѓаните.